Археолозите од Штипскиот музеј, но и универзитетските професори од Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје веќе 2 месеца работат на конзервација на истражениот дел на владетелската палата на локалитетот Била Зора кај Свети Николај. По подолго време на овој локалитет се работи кој беше запоставен и она што беше истражено по полека се уништуваше. Раководителот на истражувањата Драги Митревски вели дека на Пајонскиот локалитет палатата е истражена само дел. За жал, палатата не е целосно истражена. Едно 20% влегува во приватен посед кој се уште веќе 7 година не е решен на еден простор од 10 до на 20 метра, ни ги сокрива готово остатоците од готово цело јужно крило на палатата. Тие не се откриени, не се ископани и чекаме да се реши тој проблем со земјата која 5 пари не вреди, е 6-та категорија. Арно, ама газдата има можност да не оценува и да не ни дозволува таму да копаме. Направени се контролните истражувања источно од палатата, за кои добиле сознанија како е направена, исто така на една некропола откриени се и 12 гробови. Откривме култен комплекс, значи една голема јама, градба вкопана во земја, во слој од 1 метар црвена земја намерно донесена таму, во кој што откривме остатоци од ритуални действија, откривме жртвувања животински, посебно третирани кучиња. Кучињата се имаат посебен третман и посебна улога во религијата пајонска и остатоци од една постара куќа од железното време, значи од оној слој во кој што палатата е вкопана и во таа половина од таа куќа имаше убав инвентар од керамичен предсе инвентар, но и некои наоди од накит, оружје, железно и слично. Во моментов стоиме на една некропола која што во моментов ја истражуваме. До сега на оваа некропола имаме пронајдено 12 гробови, работиме околу 15 до 20 работни дена. Пронајдовме 12 гробови од типот циста и во тек сега се истражувањата, односно ги откриваме гробовите, истите ги документираме и ги фотографираме. Деканот на Филозофскиот факултет при УКИМ Скопје Ратко Дуев, кој што лобираше и бараше да почнат конзерваторските работи, но истражувањата на овој локалитет кој бил престолнина на пајонците, вели дека по 2 години е задоволен од она што се случува на локалитетот. Тоа е втора престолнина на Балканот, локалитет кој што би можел да има огромно значење за не само за културата, туку и за културниот менеджмент и економијата, особено на општина Свети Николе. Но само ова е почеток и се надеваме дека понатаму преку меѓународни фондови, исто така поддржани од локалната самоуправа и од Министерството за култура, конечно после 2 години ќе се сретнеме на еден понеков локалитет. Овој проект е поддржан од Министерството за култура со 1.800.000 денари, кој што навистина можеби се малку, меѓутоа секој почеток е тежок и ние сме задоволни бидејќи успеавме, значи со овие средства да го реализираме она што ни беше поставено. Овој проект ќе продолжи и до година. Ние конкуриравме како установа за до година да се работи, да се продолжат конзерваторските работи. Локалната власт од овој уникатен локалитет за кој има потврдени научни сознанија дека бил престолнина на пајонците, гледа и развој на туризмот. Како што знаете, во нормални држави вакви локалитети си влечат определени и туристи. Нормално, тоа ќе значи интерес пајќар и на општината, и на Народниот музеј, и на самата карта на Свети Николе да биде едно туристичко место. Локалитетот Била Зора се протега на 32 хектари. Деканот на Филозофскиот факултет Ратко Дуев појаснува дека овој локалитет е значаен по тоа што е поврзан со древните пајонци. Кога Хомер пишувал за пајонците, не постоеле ниту Хелени, ниту Македонија, а за нас е многу значаено бидејќи на Балканот има само неколку престолнини и една меѓу нив е токму Била Зора.